За случајот на 58-годишната Јорданка Дончева, која во понеделникот за семејството беше прогласена за мртва неколку часа, а потоа, откако дошле да си ја земат со погребалната кола, е откриено и лоцирано дека е жива и е сместена на интерното оделение во Кочанската болница, денеска со сообщение излезе оваа институција. Во него се наведува дека медицинската екипа на итната медицинска помош во понеделникот ја има донесено во 14:30 на интерното оделение, на кое што пациентката добила брз и соодветен медицински третман од страна на лекарите. Во сообщението се наведува дека откако е извршен разговор со тимот на дежурни лекари и специјалисти кои работат на интерното оделение, никој од нив нема дадено информација на семејството за состојбата или пак дека Дончева е почината. Раководството на болницата вели дека случајот е пријавен во полиција. Земени се изјави од сите инволвирани и по добивањето на извештајот од институциите ќе излезат со ново сообштение. Доколку се утврдат неправилности од вработени во болницата, ќе бидат санкционирани, велат од Кочанската болница. Но незиниот син Благојче Зателма вели дека и вчера и денеска изјавил дека веста за наводната смрт на неговата мајка не ја добил од лекарите специјалисти на интерното оделение, туку на телефонот кога се јавил во итната медицинска помош. Сведоци докази има и веќе се приложени во постапката. Ни на крај памет ми доаѓа јас да тврдам дека мајка ми е почината и дека некој погрешно сум разбрал. Имам и сведоци и луѓе кога телефонски ми ја кажаа веста дека мајка ми починала, вели Дончев. Тој забележува дека, како секој човек во такви ситуации, нормално е да се подготви за погребот на најблискиот. Добро е, како што вели тој, што семејството, откако ги испечатиле некролозите и не ги залепиле на видни места во Кочани. Случајот вели дека ќе го тера до крај.